Трајче, кој е родител на две деца, заедно со уште 12.000 други родители од иницијативата Стоп за носењето маски во училиштата, бара да се укине носењето маски за учениците. Трајче изразува чудење како децата со нивните родители во кафулиња и игротеки не носат маски, а на училиште се принудени да ги носат. Абсурдно е децата да користат маски, каде во ситуација каде никој не ги користи маските, сакале да признаем или не, а не познавам возрастни особи кои што користат по 8-9 часа маски без прекин, таа строго се тренира кај децата. И што е најтрагично, делно од овие дечиња 2 години носат маски. Трајче страува и за менталното здравје на децата, бидејќи, како што вели, задолжителното носење маска може да предизвика анксиозност и разни фобии. Замислете се вие да бидете бомбардирани како детенце 2 години, вакцина, болни, починат, пази ова, немој ова, види да не кивне овој, да не кашла овој. Значи тоа се големи трауми кои што ние возрастните не ги согледуваме, но децата ги примат како информација и тие се трауми за цел живот. И затоа мораме да престане една за секогаш и да изградиме нови здрави генерации кои што ќе бидат иднина на Македонија. Дека учениците треба да следат настава без маски, смета и микробиологот Никола Пановски. Тој вели дека мерките треба да се ублажат. Се уште да се носат маски во затворен простор. Училиштата да се отворат ако почне да паѓа кривата, таму би била нова мерка да се не се носат марки. Значи, би требало да оди на олабавување на мерките. Мерки може да се носат негде пред нова година, за да не биде ова нагло да дојде омикронот. Меѓутоа, кога тие веќе не се донесува сега, нема логика. Од иницијативата Стоп за носењето маски во училиштата вела дека од 1 февруари ќе ги праќаа децата на училиште без маски. Побарале средба и со доскорешниот министер за здравство Венко Филипче, а испратиле барање и до владата, но како што велат, не добиле повратен одговор. Инаку од ресорот здравство информираа дека во однос на оваа тема ќе расправаат во наредните денови на состанокот на комисијата за заразни болести. Став побаравме и од Министерството за образование, но до оваа информативно издание не добивме одговор.